сѐ и сешто. Сте виделе сѐ и сешто и затоа најдобро знаете кој е кој. Не може да дојде некој да ви се прави нов и работлив, да ви нафрла ветувања, брда и планини, мед и млеко од ракав истресени. И што е ново? Не може некој да ви праќа емисари и бивши советници или луѓе кои правеле пустош. Заев ли е нов? Рада ли е нова? Советникот на Бранко ли е нов? Заборавија дека народот македонски знае. Знае, памети и не заборава. Е, да, има разлика. Има. Ние стоиме денес тука пред вас, заедно со вас. Вие не знаете добро кои сме и со каква посветеност секој ден работиме. Знаете во изминативе години каде сѐ отидовме, сѐ со цел да донесеме работа, да отвориме фабрики, да изградиме, да подобриме, да воведеме нови идеи, нови проекти и нови дела за Македонија. По предлог на претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, повторно ми се падна честа да бидам носител на изборната единица број 5. Тоа е голема чест, но истовремено и голема обврска, затоа што носителот на листата е носителот на одговорноста, носителот на угледот на партијата, носителот на надежта, носителот на довербата на граѓаните, носителот на дадениот збор. И затоа сум задоволен што кандидатите за пратеници од петата изборна единица се сите луѓе чесни, озбилни, достоинствени членови на ВМРО-ДПМНЕ кои што утре ќе бидат наши пратеници и наши претставници. Тие ќе бидат луѓето кои што ќе ја побараат и ќе ја оправдаат довербата на нашите гласачи. На овој денешен величествен митинг ја барам довербата од сите вас, од сите граѓани на Република Македонија, а посебно од мојата четврта изборна единица, од Прилеп и од Струмица, од Кавадарци и од Гевгелија, од Радовиш и од Неготино, од вредните македонски земјоделци, од тутунарите, градинарите и лозарите, од работниците и од стопанствениците, од победничката изборна единица 4. Затоа на 27-ми, а пред тоа и на 13 април, да излеземе масовно, да го дадеме гласот за делата, за луѓето што некогаш, кога имале шанса, направиле нешто за вас. Македонскиот народ, почитувани, е трпелив, но и претпазлив. Многу пати изигран во минатото, со голема видлива лузна од транзицијата. Народ кој издржа многу. Народ кој на своите плеки ја понесе целата тежина на катастрофалната приватизација. Народ кој беше третиран како бројка, од која требаше да се ослободат фабриките и фирмите, за да може потоа новопечените газди да го изнамуваат она што го земаа на вересија. Го гледам македонскиот народ, кој е мудар и достоинствен. Од Велес до Штип, од Петровец до Берово и Пехчево, од Илинден до Македонска Каменица, од Чешиново, Облешево, Зрновци, Лозово до Крива Паланка, Ранковци и Кратово, од Свети Николе, Виница и Кочани до Делчево, Пробиштип, Зелениково и Градско. Во секој град и во секое село на верниот исток, секаде гледам луѓе кои знаат да препознаат. Почитувани присутни, ова е моментот кога треба да се направи разлика. На овие избори Македонија ќе покаже дека има разлика. Има разлика помеѓу ароганцијата на СДСМ, која не ги напушта и после 8 години поминати во опозиција, и меѓу блискоста со народот и отчетноста на ВМРО-ДПМНЕ, која беше, и остана главна наша одлика и како резултат на која веќе седум избори по ред ја добиваме вашата доверба, а на 13 април ќе ја добиеме по осми пат, а на 27 по девети пат со двојна победа. Денес имам чист образ да се појавам пред вас со нова програма, за нова доверба, за нов мандат, за нови успеси. Драги сограѓани, работевме тимски со владата, со премиерот Груевски. Многу постигнавме. Нема празни зборови и нереални ветувања. Ќе продолжиме зборовите да ги преточуваме во конкретни дела. Соработката носи успех за Македонија, а успехот сплотува, инспирира и мотивира. Затоа и понатаму ќе продолжиме заедно. Ќе им давам поддршка на сите кои создаваат уште нови работни места за економијата уште повеќе да расте. За сите проекти што носат напредок, што носат подобар живот за секој граѓанин. Цврсто на корените, со поглед насочен кон она што треба да се сработи, кон иднината на Република Македонија, да ни е вековита, сплотена, силна, богата Република Македонија. Во следните неколку недели се надевам дека секој граѓанин ќе може да ги слушни вашите гласови, затоа што одиме кон досега невидена победа на принципите и продуктивноста над цинизмот и алчноста. Одиме на голема победа! Ви благодарам што дојдовте сите вие вечерва да дадете енергија на политиките кои овозможија визна либерализација, политиките кои овозможија комплетно ново опремување на здравството со нови апарати и опрема, кои овозможија бесплатно средно образование и високо образование со значително намалени цени, кои први почнаа јавно да говорат и да се борат со конкретни мерки против децениските лоши трендови во демографијата. Ви благодарам за поддршката на политиките кои го донесоа Дирксенмайер во Кавадарци, Кронбет и Шуберт во Битола, Џонсон Контролс во Штип, Амфенол во Кочани, Џонсон Мети, Кемет Електроникс, Џонсон Контролс, Суташ, Ван Хул, Технохозе, Ендава, Протегруп, Ван Пајнброк Текстил и уште многу други во Скопје. Наскоро, во наредните една до две години, ќе почнат да се отвораат повеќе рудници во Валандовско и во Источна Македонија. Маккартот скоро во Велес, Гришко во Демирхисар, холандската Ајби Балкан во Свети Николе. Од пред некој ден потврда и од еден германски гигант кој ќе инвестира и отвори нови работни места во Охридско-Струшкиот регион. Од завчера и официјалната најава на мултинационалниот гигант Key Safety Systems во Кичево за нови 1000 вработувања. Вечерва, почитувани присутни, среќен сум што имам можност да ви соопштам уште една убава вест. Пред малку добивме и официјална дозвола за објавување на информацијата од италијанскиот гигант во индустријата за машини за печатарска индустрија Диатек, дека донеле конечна одлука за изградба на нивен капацитет, нивна фабрика во зоната во Скопје, која ќе има директни 200 вработувања и поголем број индиректни вработувања. Нека е Ирлија! Нашата борба продолжува. Нашите цели остануваат исти. Силна Македонија, просперитетна Македонија, Македонија која ќе отвара нови работни места, ќе гради и ќе се грижи за своите граѓани. Денес се обврзувам дека во текот на нашиот следен мандат ќе работиме на создавање на нови 64.000 работни места. Ова ќе значи намалување на невработеноста за дополнителни 6-процентни поени. Дами и господа, вечерва, премиерно на овој несекојдневен собир, новата програма на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија, новата програма за наредните 4 години, 390 страници, 2046 проекти. Новата програма на ВМРО-ДПМНЕ носи еден логичен наслов. Проверено! Во изминатите 5 години се случи најголемата светска економска криза во светот и европската должничка криза, последени со длабоки удари врз населението, последиците врз одделни фирми и граѓани не можеа целосно да се избегнат. Кај граѓаните тоа е најизразено преку неможност навремено да ги плаќаат достасаните обврски, што предизвика пораст на бројот на граѓани со долгови за достасани, а неплатени обврски. Од тие причини, а со цел да им помогнеме на најранливите категории на граѓани, ќе се направи една многу конкретна и значајна мерка. Еднократен отпис на долговите. Целосно стојам зад претседателот Ѓорѓе Иванов за втор мандат. Претседателот Иванов е најдобриот од сите можни кои се во комбинација за оваа позиција. Тој е чесен човек и интелектуалец, посветен на работата и на државата. И ние сме одличен тим. Во последните 5 години гледав дека тој секогаш го чини она што е најдобро за Македонија. Тој навистина ја става државата пред се. Не се плашам да застанам зад него, охрабрувајќи ги гласачите да му доверат втор мандат. Ве повикувам да гласате за програма, за конкретен план, за лица кои држат до зборот, затоа што навистина има разлика помеѓу нас и нив. Вие сте дел од оваа битка, вие сте дел од нашата приказна, вие сте дел од овие големи процеси и дел од сите наши подвизи и успеси, сегашни и идни. Вие ја правите разликата. Сите вие, луѓето на Македонија, вие сте силата на Македонија. Вие сте на потек. И додека некои може да се дрзнат да ве потценат, ние веруваме во вас. Ние веруваме во вашиот избор. Ние веруваме во вашата стабилност и вашата сигурност да го одберете вистинскиот избор. И знаеме, ние знаеме дека ќе ја препознаете разликата. Има разлика. Да живее ВМРО-ДПМНЕ! Да живее Македонија! Од темнина до светлина, од солзите до насмевка, од зборовите до делата, има разлика. Заокружи број 5 и гласај за 2046 нови проекти, кои што докажано се реализираат. Проверено. Нова изборна програма на ВМРО-ДПМНЕ. Има разлика. Ти знаеш да препознаеш.